Здраво на сите, уште едно издание на InMedia Срес. Подкастот во кој што разговаравме овој пат со Ивана Туфекџич и Ристо Савески. Ивана Туфекџич беше активист во студентскиот пленум и беше пратеник во Собранието на Република Северна Македонија. Таа ни понуди перспектива што е променето од оние моменти кога таа протестираше на улиците до овој момент кога таа има искуство и веќе не е во онаа група стандардни на млади луѓе. Ристо пак од друга страна ни кажа како младите денес се чувствуваат. Тој посочи дека секој млад човек треба да биде вклучен во младинска организација и да се обиде да го направи својот дом подобар. Ивана, зборуваме за младински активизам, активизам на младите, активизам за младите и во сето тоа мораме да започнеме со она што, да речеме, и наша сврзна точка, пријателска и нешто дел од нашето заедничко минато, тоа е студентскиот пленум. Од прилика се навршуваат десетина години од моментот кога студентски пленум започна. Јас, ако не грешам, првиот протест беше 10 декември 2014 година и од тогаш некако почна тоа движење. Ако направиме ретроспектива и лично во себе погледнеме, што научивме ние, што научи можеби државата или институциите или оние кои што раководат со институциите, по студентскиот пленум, добро и лошо, и дали тоа ја промени на некој начин перцепцијата за младински активизам? Првиот протест беше во ноември, ми излезе на Facebook Memory дека 9 години поминато од првиот протест, а вториот беше на 10 декември и е тој најголемиот студентски протест во историјата на земјава до сегашна. Веројатно кога би се навратиле назад и јас и ти и сите кои биле учесници во тој дел, би рекле дека сме промениле веројатно сваќањето за активизмот. Во смисла на тоа дека ние нудевме од самиот почеток решение на конкретен проблем. Ние имавме конкретен проблем и нудевме конкретно излезно решение од тоа. Во конкретниот случај, да. Потоа веќе и потоа се разводни... навлегува и други, така. И други теми. Меѓутоа, првичната, иницијалната точка на сврзување на сите студенти за покренување на студентски пленум е Законот за високо образование, измените и тоа што ние го толкувавме и како упат во автономија на универзитетот. И во таа насока ние сите сообщенија, ако се наврати некој наназад комуникации што излегувале од студентскиот пленум, биле со конкретен план, конкретен предлог, конкретно барање. Сме имале конкретни побарувања и тоа на еден како решение на еден проблем. Дозволиш, сакаш да кажеш дека тоа што се смени во перцепцијата е фактот дека треба да имаш јасна порака кога си активен. Така е. Или кога така е. Залагаш некакви треба политики. Треба да си многу јасен што бараш, како го бараш тоа, алатките се веќе друга работа, меѓутоа, првото е што е целта, зошто ние се собираме. И тоа може да оди и на едно по-микро ниво. Не мора да се големи собири, не мора да се големи теми, може да бидат и микро теми. Од типот паркот во нашето мало е полн со ѓубре, се обраќаме до општина за да ни го реши проблемот. Така, и упорноста е втората лекција, мислам дека која научивме. Дека треба да бидеме постојано упорни во диалог со институции, во диалог со останати страни, треба да бидеме постојано упорни. Ако се обратиш еднаш, поголема е шансата дека ќе си игнориран. Да. Ако се обратиш 18 пати, некој ќе го прочита мејлот. Или макар 4 пати, ќе допреш до некој носител на одлука. Но го гледаш ли тоа денес, кај, да речам, оние што сега се на возраст на која што ние сме биле тогаш, ние тогаш сме имале 20-21 година, дали и сега е тоа така? Не зборувам сега за, нели, како што и сама рече, масовни протести. Дали има упорност во комуникација со институциите кога се залага нешто или пак некако имаме еден поинаков менталитет, веднаш да се откажуваме? Мислам дека не е толку застапено тоа упорноста и мислам дека тоа е клучниот, да речам,
проблем на, на обштествениот менталитет, да не бидеме упорни и брзо да се, да се откажеме, дека никој нема да не слуша, институциите нема да ни вратат и така натаму, иако не сме ни пробале. Колку пати ни се случува да седиме со луѓе и да ни речат, абе, пробавме ние сад во паркот да го решиме проблемот или во било каков проблем, со паркингот проблемот во нашата о, населба. Ова со паркове, имаш некој парк не, кај не, што живееш, не, те погодува? Не, не, немам, не, не, добро, не, мислам да не имаш некој конкретен проблем да... да... Не, паркинг ли е, што било, што било, а, ама не се обратиле до... До никого. Не се обратиле до општина. Ако се видат и истражувања, веројатно ако се направат, не знам дали има, колку млади луѓе се обратиле до институција било која, општина, Министерство за образование, кое е надлежно и за стипендии, и за студентски домови и така натаму, веројатно ќе видиме дека е многу низок процентот. Во ред, едниот степен е доверба. Но од друга страна, институциите, дали треба да се промени нивната матрица во смисла на тоа какво обраќање ние очекуваме. Да, јас верувам дека помлад човек нема да пишува представка според закон за представки и предлози на граѓаните, туку ќе се обрати преку социјална мрежа, во порака, преку апликација и слично. Еве си била дел од институција, иако нели политичка власт ти беше пратеник, дали има слуг во таа насока како институциите пак? Да менуваат во дел на дигитализација, веројатно... Па дали е дигитализација, дали е општо перцепција? Или поедноставување, еве така да го кажеме, да менуваат во поедноставување на постапката да нешто граѓанинот пријави. Апсолутно, пошто било што. Денес отогеноста на институциите, по мене, е делумно и, како да речам, предизвикано од формализмот. Чи дека да. Ако не напишеш образец со да, поднесок, да, да, дека нема никој да те го прими. Тоа не е исто така во ред. Да. Мора таа сервисна ориентација нели, да, да практикуваме во тоа, во да, меѓутоа сите можеме пишеме мејл. Да. Сите мејлови се горе-доле јавен податок и може да се најдат на сајт на било која општина, на сајт на било која државна институција, може да се најдат мејл контакт до кого сакаме да се обратиме. Прашањето е, во рете, првиот степен е степенот на недоверба. Дека ние генерално не веруваме дека нешто ќе биде променето откако ќе го пишеме мејлот. И веројатно тоа е точно после првиот пат. После 20-тиот пат, некој од административците веројатно ќе му станеме многу досадни. Јас сега ќе дам тука пример од една моја колешка, која што имаше проблем во низината населба, се правеше мини депонија во близина на местото каде што живеат и се фрлаа различни типови на отпад кои сериозно пречаа во нивното секојдневие. Пишуваше не знам колку мејлови до општината, до градот, сликаше, се обраќаше на сите можни инстанции како одеше препраќањето. Не сме ние надлежни, тој е надлежен, добро. Се обраќа кај тој што е надлежен. Тој вика не сум јас другиот. Добро, оди кај други. На крајот се крена свеста кај институциите дека таму во конкретната населба има проблем со таа депонија и сега истата редовно се чисти. Сега останува на менталитетот дека само што ќе ја исчистат после два часа доаѓа комбе и носи нова тура отпад. Меѓутоа, во секој случај, успеа после 20 различни комуникации, мејлови, фотографии и така натаму да постигне редовно чистење на депонијата и да помогне на населбата во која што, во која што живе. Тоа е еден, да речам, позитивен пример на упорност која што на крајот имаше исход да институциите речат да, во ред, овде вистина имаме проблем. И сега, тоа не може кај се. Тоа е јасно дека не може кај се. Никаде е потребно, како што беше студентскиот пленум, организирано делување. Меѓутоа, за така наречени ситни проблеми, мали промени, постигнуваат во тоа да има надеж некаква. Дека нешто сум успел, тоа е личната сатисфакција, нешто сум успел да променам на подобро, макар и многу малечко во моето обкружување. Гледаш ли кај денешните политичари, сега не зборуваме ние за ситните проблеми од аспект на
Јас инаку апсолутно се согласувам дека кога имаш локален проблем или пак проблем кој што засега може би помала група на луѓе, апсолутно треба да се обратиш до институцијата и воедно лично имам многу позитивни искуства. Онаму каде живеам, се јавувам во општина, наједноставен телефонски број, на Вибер сме комуницирале со вработените, не било онака како што сите зборуваат. Да. Никој не крева и дури некојаш гледам и по Фейсбук. Mm-hmm. Се јавив три пати во општина, никој не ми крена. Тврдам одговорно дека не е така, бидејќи никогаш не ми се случило да не ми кренат. Но, ајде за поголемите прашања сега да зборуваме. Дали гледаш промена од аспект на односот, не зборувам формално, зборувам суштински, односот на, ќе речам, носителите на одлуки, ќе се изразам така, значи политичарите, највисоките, кон младите во градењето на некоја одлука, дали ги инволвираат и дали и младите сакаат да се инволвирани. Значи, обострани, тоа гледаш ли промена, ако направиш ретроспектива 10 години порано и денес, значи 2014-2024, во меѓувреме и ти си била и во владиниот и во невладиниот сектор, гледаш ли промена? Најпрво не многу сменат контекстот. Контекстот во кој ние сме почнали и сме били активисти пред 9 години, контекстот денес се многу различни, бидејќи проблемите многу се разликуваат. Она што ние мислам сме биле дека... пред 10, извини. Да, 10, 2014, 2024. Да, пред 10 години. Старееме, значи сакала, не сакала, да, си доаѓа тоа. Контекстот е многу различен од многу аспекти. Меѓутоа, имам чувство и како некој кој бил дел од институција и во собранието е основан клубот на мои пратеници во мој мандат, се уште постои тој клуб, го работевме законот за млади во инклузивен процес. Не навлегувам тука во квалитетот на определени политики, навлегувам во процесот како целина, бидејќи бил набарање на невладени организации, на младински организации и така натаму. Мислам дека се уште, за жал, се зборува на два различни јазици, иако политичарите, гледам дека во програмите, ако ги анализираме за изборите, ќе видиме дека има определено препознавање на нови контекстуални промени. Например, дигитализација е едно, друго е IT индустријата која е во раст, трето е подобрувањето на образованието. Многу малку, ако забележиме, се зборува за вработување. Се зборува за вработување, меѓутоа, кризата во тој поглед, очигледно дека имаме некоја подобрување, што не се нотира толку. Од друга страна, кај организациите остана едно чувство, така јас го перцепирам, дека се уште не се доволно вклучени во процеси на носење на одлуки. Искрена да бидам, до крај тоа чувство не ми е јасно, затоа што сега не гледаме уште рано кај владата е нова, да се види некако вид на иницијативи. Меѓутоа, не ми е јасно на што до крај се темели тоа чувство на недоволна вклученост во носење на одлуките, бидејќи биле дел од носење на закон, кој што е набарање нивно. Во законот има алатки механизми за закон за законот за млади политики. Има механизми, сакам може да кажам. Можеби чувството е за во други сфери. Останало не е веројатно само тој еден закон на што ги засега младите. Се согласувам, веројатно останало некое чувство на имам перцепција дека се уште дел од јавноста е останато во тоа во кое што го зборувавме пред 10 години, кога целосно институциите беа затворени, кога ние чувствувавме дека немаме никакво влијание во било кој процес. Сега мислам дека малку е променет контекстот. Еве, Универзитетското студентско собрание ќе го земам како пример. Конкретен исход од студентски пленум и движењето во кое ние заедно бевме. Сега е тоа студентско тело кое функционира во рамки на УКИМ. Еве, на УКИМ ќе го земам. Видов прв пат организира ориентацијска недела на УКИМ, која предходно не се случувала за Бруцошите, например. Организира Бруцошка забава, подкриваат свест врзано со студентскиот оброк и администрирањето на студентскиот оброк. Во два пати имаше иницијатива врзана со студентскиот оброк и одеа пред собрание и им се усвојуваа барањата. Значи,
Имаме и непосредно ние... събираат представниците. Непосредно събираат представниците. Тоа беше основниот да, проблем. Основниот проблем беше што на... тоа тело беше киднапирано практично од да, јас лично можам да споделам, јас сум бил председател и член на изборна комисија на мојот факултет, каде што се гласало непосредно за представници на студентското собрание и било апсолутно инклузивен демократски процес. Да. Оно што може би малку е демотивирачки е дека мал број на студенти се вклучени активно, меѓутоа тоа предпоставам и ти само го кажа, тоа се должи на контекстот. Да. Како да речам, во лоши времења многу се активни, во мирни, добри времења, условно да. Речено, се намалува активизмот. Но имаме процес. Важното е што во текот на овие години, како се поминати од активизам, па после мојот влез и во политика, па излезот од политика, која ќе направим една ретроспектива, ние сме влијале на значен број на процеси кои станале подобри. Значи, ти гледаш позитивно на се ова, да резимирам. Да, и да. Мислиш дека сепак, иако некогаш имаме неколку чекори напред, па неколку назад, генерално сме на подобро ниво од пред 10 години. Односно, не ние, него државава во контекст на интересот, заштитата на младите, младинските прашања, интереси. Па еве да зеваме зашто зборуваме денес, кога зборуваме за млади. Зборуваме дека имаат... дека се значено заинтересирани за IT индустрија, дека значено се заинтересирани за стартапи, за отварање, формирање на стартапи, дека зборуваме за иновации, зборуваме за потреба од зголемена дигитализација за да може институциите да се приближат некако и до младите луѓе. Тоа се темите на кои денеска зборуваме. Пред 10 години зборувавме за отуѓеност, зборувавме за невработеност, зборувавме за киднапирани институции, на некој начин, отуѓени и киднапирани, како сакаме, може да ги наричаме, ако е тежок збор, може да се ублажи. Затоа зборувавме пред 10 години. Зборувавме за млади кои иселувањето е вечна тема. Иселувањето е тема која и ќе продолжи да биде во наредните 10 години, колку и да се менува контекстот. Иселувањето не е тема на нашата држава. Да, тема тоа е генерална тема која ние не се помируваме дека тоа е генерална тема. Дека и често за тоа се вртиме во круг. Како да ги задржиме младите дома? Па, рампа на Петровец не може да ставиме. Тоа е тоа. Треба да најдеме начин да мотивираме. И она што мислам дека најмногу пречи во последно време многу повеќе се зборува е дека економскиот фактор веќе не е толку значаен за иселувањето, колку контекстуалниот, социолошкиот, политичкиот фактор за иселувањето, а тоа се должи и на зголемен степен на дефетизам, кој за жал е не обкружува сите нас, бидејќи ние дневно мислам дека слушаме колку ништо не функционира и нема никогаш да функционира. Тука мислам дека ќе затвориме нашава денешна тема или нашиот разговор. Очекувам до мене и до редакција да доставиш доказ дека за паркот си пишала тој што пишав те мачи. Пишав и тргнато е. Да, тоа што е што причеше. И тоа ќе биде дека пример дека оно што го проповедаме го живееме. Да, ти благодарам. Е и решено е. Ти благодарам за денешното гостување. Благодарам. Христо, ти благодарам прво што се согласи да разговараш со мене и навистина ми е драго што имаме да речам гостин кој што може да ни понуди една оригинална изворна перспектива на младинските проблеми, ти како лице кое што инволвирано во МОВ веќе години, па и еден период беше директор на МОВ, така? Председател на МОВ, моментално сум. Сега си председател, добро. Значи, можеш да понудиш, да речем, изворна перспектива на младинските проблеми. Неодамна беше Меѓународниот ден на студентите. Така. Вие бевте неколкумина оние кои што го предводеа тој процес на одбележување на тој меѓународен ден и сега од една страна ние зборуваме за некакви очекувања за подобар живот за младите, од друга страна мене барем лично ми се чини дека па и немаме баш некое подобрување, дури можеби и уназадување на положбата на младите во општеството, е да тргнеме од наједноставни работи. Немање на автобуски превоз во главен град што е нешто незамисливо веќе во нема ни да речам во поразвиениот свет, во нормалниот свет.
Храна со бубачки во студентски дом. Вечниот проблем на состојбата во студентски домови, кој што јас го слушам веќе 30 на години. Па да не одиме и кон оние понели напредни теми, културниот живот на младите и слично. Како го гледаш ти ова, како човек кој што во моментов еве предводи една младинска организација, значи, постои ли простор за подобрување, што да направиме и ние, кој што сме малку повозрастни, и вие кој што сте баш во онаа група на млади луѓе, за да ги подобриме овие состојби? Најнапред, фала ти за поканата и за можноста да позборуваме. Извини, на овие функцијата што ти ја сгрешив. Нема проблем. Па види, најнапред, мислам дека ситуацијата е далеку подобра од колку што била пред 10-тина години. Значи, имаме каде-каде веќе форми, структурирани форми на младинско учество, платформи кај што младите може да си ги искажат своите ставови, своите интереси, она што им е главна грижа во секојдневието. Значи, и средношколците, и студентите се зборувам, меѓутоа, како што кажа, е многу далеко од идеално, многу далеко од состојбата кон која целиме. Ми падна во очи, ти велиш, има платформи каде што тие може да ги изразат своите ставови, ги слушали некои тие барања? Кога како, кога им одговара на структурите да ги слушаат интересите и мислењата на младите, морам да напоменам дека и од оваа, и од другава страна, значи од страна на граѓанскиот сектор, на тие што ја креираат понудата, сметам дека и младите се презаситени, па од друга страна, дека имаат премногу опции за обуки, премногу опции за подкасти, за да си ги искажат своите мислења, и тоа мислам дека и од една страна и влијае демотивирачки за младите да си го искажат својот став, но оние кои има искристализиран ставот, кои делуваат за да ги сменат работите кон подобро, не знам колку се слушани од институциите. Мада, исто како и предходно што спомнав, не можам да кажам дека не постои диалог и не постои слух на тоа поле. Например, ете, не знам, Министерството за образование, пројавува иницијатива дека сака да ги слушне нашите ставови, кои е конкретно на нас како МОВ. Гледам дека има добра соработка и со Сојузот за средношколци, и со Универзитетското студентско собрание на УКИМ. Значи, има одредени напори за да ги слушне. Постои некаков тип на комуникација, формализирана или институционализирана. Кои се главните проблеми со кои што еден млад човек се соочува во моментов од држава? Значи, не сакам сега да звучиме како некој кој што постојано повторува исти флоскули, и затоа од прилика јас како ги перцепирам нештата. Корупција и немање или недоволно перспектива дека постои поддршка од институциите. Дали ти се согласуваш и како да се бориме против ова? Дефинитивно, со тоа што мора да напоменеме на почетокот, дека не може да ги изолираме младите како посебна категорија, дека не ги делат и проблемите што ги дели останатиот дел од општеството. Меѓутоа, дефинитивно, како една, би ја нарекол, ранлива категорија, затоа што се млади, без одредени се, без вработување, нужно е да ги гледаме од двете гледишта. Значи, како ранлива група, меѓутоа и како група која е интегрирана во општеството. Точно, тие проблеми што ги кажа се главните проблеми. Значи, корупцијата и немањето на можности, немањето на поддршка од страна на институциите и во наши истражување, значи истражување на граѓанскиот сектор, се покажуваат како едни од главните причини зошто младите сакаат да се селуваат надвор од држава. Сега често тоа се гледа, а тука нема големи плати, заради тоа младите бегаат за поголеми плати, меѓутоа платата и висината на платата не е главниот фактор што влијае младите да бегаат од државата. Како да ги подобриме работите? Па мислам дека младите се повеќе треба да си ги искажуваат своите грижи и маките што ги имаат, и институциите да имаат многу поголем слух. Дури мислам дека ако институциите усвојат еден начин на функционирање каде што ги викаат младите директно на маса да изготвуваат политики заедно, тоа ќе им олесни после и на институциите за полесно спроведување на политиките. Значи, ако со тебе сум го напишал законов, утре ти нема да ми се буниш при имплементација на самиот закон, затоа што решението е ги содржи работите кои тебе најмногу те мачат. И мислам дека како држава воопшто
имаме одлични закони, стратегии, пишани документи, меѓутоа оно што ни недостасува имплементација. Тоа може би во секоја сфера апликабилно како мисла, како констатација. Значи, супер закон, транспонирана европска регулатива, директива и така натаму, и така натаму, во делот на имплементацијата некако не ни оди баш добро. А што е порака која што можеш да испратиш ти како некој кој што е активен до оние кои што може би се уште не се решили да се активираат? Што е оно што би го кажал како охрабрување нивно? Да дојдат и да бидат активни, дека не е баш се толку црно, дека никој никого не слуша во оваа држава. Видете, ако не зборам за проблемите, никој нема да знае дека го имам проблемот. И сега често младиве тоа има како главно мото, не се замарам со политика, и сега имаме нормално една клише контра реплика на се тоа. Се е политика. Се е политика, и ако не се замараш ти со политиката, политиката се замара со тебе. Други истражувања покажуваат дека младите не се задоволни у која насока се движи државата, не се задоволни како се води државата, меѓутоа кога се запрашани дали сте спремни да преземете некоја акција, да гласате на избори, како најбазично граѓанско, како најбазична граѓанска обврска да ги променат ситуациите, не се заинтересирани. Значи, има некоја амбивалентна ситуација кај што и не се задоволни, меѓутоа не се заинтересирани да ги сменат работите. Сметам дека треба многу поактивно да се вклучат во решавање на проблемите, да ги представуваат, да зборуваат за проблемите и да ги решаваат, затоа што нема никој друг да дојде да им ги реши. И мислам дека ако и да не успеат да ги решат проблемите сега на краток рок, ќе предизвикаат една долгорочна реакција, може би ќе мотивираат некој друг нивни колега, врсник, што ги има истите и ги дели истите проблеми. Проблемот и никогаш не се решава, јас чинам, на краток рок. Тоа е, може би најголемиот предизвик на еден млад човек е колку и да биде тој активен, оној период, или онаа рамка, додека ти спаѓаш во категоријата на млади луѓе, е многу кратка. И потоа ти стануваш возрастен, веќе доаѓаат други обврски во животот, а проблемите не се решаваат. Меѓутоа, самото активирање мотивира како една лавина. Да. Повеќе луѓе. Слободно. Јас сум била активен и во средношколскиот пленум. Идејата зад средношколскиот пленум е затоа што во исто време голем број на млади луѓе, на средношколци во тоа време, произлегоја со истите проблеми, со истите ставови што ги имавме против екстерното тестирање. Од таму ми е и поентата дека можеби проблемот нема да го решат еден поединец конкретно на краток план, пример, ете, недостасува осветлување, ќе излезе, ќе даде една изјава на медиуми или ќе направи одредени работи, ќе го реши осветлувањето, недостатокот на осветлување, меѓутоа, тоа, негово излегување или незино излегување во јавноста потикнува, како што кажат, една лавина, да речи некој друг, е, чека, и мене ми смета осветлувањето, и мене ми смета дека немаме превоз до универзитетот, и мене ми смета дека немам превоз до Скопје. Ние, например, имаме активности во 20 општини во Македонија, и во истокот, например, е многу слабо поврзан со Скопје. Значи, нема директни автобуски линии. Со тоа, младите автоматски немаат многу можности за активности надвор од училиштето, надвор од оние 7 часа што треба да ги поминат у школа. И сега, ако не почне никој да збори за тој проблем, прво нема да знаеме дека постои како проблем, а ако почне да зборува, ќе потикне некој од другите градови. Например, ето, Македонска Каменица, некој да излезе да каже неам директен превоз до Скопје, тоа ми смета, ќе потикне некој негов врсник од Делчево да рече, чека, и мене ми смета тоа, дека не постои како опција, и така. Само сакав да напоменам дека решение не е ни да ги оставиме работите, ако гледаме дека ништо не се менува, да ги оставиме работите како такви да се да проблемите да продолжат да тлеат и да замараат и други генерации. Мислам дека солидарноста е опадната, меѓутоа дефинитивно вакви тешки ситуации, на пример периодов што се случува со јавниот превоз, поттикна поголема солидарност помеѓу младите, иако дојдени се такви времења да индивидуалноста е многу поистакната. Ако можеш во една две реченици да ми дадеш твој главни пораки до секој кој што е во моментов меѓу 18 и 30 години и размислуваш како да се вклучи во
во јавниот простор, што би биле тие? Пораките ќе ми бидат поврзани со тенденцијата за оцелување, често го зборувам ова. Може би е полесно да се излезе надвор од државата, меѓутоа сметам дека у Македонија има брилијантни умови кои имаат брилијантни идеи за многу полиња и за многу области, дека ако си ја сакам ја својата област, можам да бидам прв, бидејќи Македонија е нова земја и земја во развој, 33 години. Ако ја го сакам полето и ако сум навистина иновативен, можам да бидам прв во Македонија, што ќе ги донесе промените, да бидам пионер во таа област. И тоа го гледаме. Ние гледаме бизниси кои што одлично им оди. Основани од млади луѓи или лица кои што во тој момент спаѓале во нели онаа група на млади кои што се пионери. Така. И може би во некоја странска поразвиена држава би имало многу повеќе можности, меѓутоа да не заборавиме дека во таа држава вие секогаш ќе бидете граѓанин од втор ред и дека ќе придонесувате за растот и развојот на едно странско и туѓо општество. А сепак тука сме родени, тука сме живееле, тука ги имаме стекнато првите искуства, може би не сме задоволни, сме песимисти, меѓутоа со самото тоа што ќе бидеме предводници во одредено поле, може да ги промениме работите, да направиме за генерациите кои доаѓаат после нас да им биде многу полесно да го следат нашиот пример и ние да бидеме role models на други генерации. Јас се надевам дека навистина ќе чујат твојата порака и моите пораки, оние кои што се заинтересирани и за сите оние кои што се двоумат дали да бидат активни или не, ги охрабрувам да појдат во било која канцеларија, на било која младинска организација, вклучително и твојата, Младинскиот образовен форум или локалните студентски собранија, барем да пробаат и да видат како е. Ристо, јас ти благодарам, па во некоја идна прилика се надевам ќе зборуваме дека еве нешто сме постигнале, ако после година дена повторно се сретнеме во еден оваков формат. Ти благодарам и на тебе и само би сакал за околу ова последново да дополнам дека дефинитивно, освен формалниот процес на образование, многу е битно да вложуваат младите во неформалната едукација, во она што може да го научат надвор од училниците и надвор од факултетите, така што дефинитивно вклучувањето во младински организации може многу да им придонесе на тежината која понатаму, на тежината на едното портфолио кој понатаму треба да го продаваат. Така е. Фала ти, Ристо. Фала ти на тебе.